Имате една година отприлика од кога си дел од советот. А колку од предлозите кои што ги имаш и кои што ги наметнуваш во советот поминале, како гледаш на она што си успеал да го протнеш, да се избориш како советник? Има ли простор воопшто за еден советник, кога станува збор кој не е од големите политички партии, двете доминантни, да се слушнат неговите предлози, неговите сугестии? Па има, реално, има начин, не, како да кажам, некои ќе кажат... Може би? Не, некои ќе кажат еден од 11, не можеш ништо да смениш. Најчесто не, да кажеме, некои 50% од ситуациите. Меѓутоа, кога се разговара за битни теми, кога ќе се ангажираш квалитетно околу таа тема да ја изработиш, прво и основно е политичкиот притисок пред јавноста. Доколку прашањето е од јавно значење и доколку се обзнани пред јавноста, самата јавност ќе направи притисок за да другите советници од другите политички партии не донесат погрешна одлука. Ќе бидат во дослуг со потребите на народот и граѓаните.